Па ништо, вечерва е нормална седница на Централниот комитет, која што вообичаено се одржува пред еден ваков настан како што е вонредниот конгрес, така да точките на дневен ред допрва ќе бидат презентирани пред членовите на Централниот комитет, ништо официјално јавно не би можел да кажам, додека истите не бидат усвоени. Колку ќе биде тешка идната функција за идниот нов лидер на ВМРО-ДПМНЕ? Се очекува, нели, имате разни фракции, сакаат обединување и така натаму, нов статут, нов начин на избор на делегати. Не, не, ние имаме една фракција, таа се вика ВМРО-ДПМНЕ Македонија. Ја тоа сум го кажал веќе во неколку наврати, но еве ќе го повторам и пред вас. Било кој да застане на чело на ВМРО-ДПМНЕ, јас сум сигурен и убеден дека во иднина тој ќе го порази така силно Зоран Заев, што ќе ја предводи идната македонска влада, било да бидат тоа предвремени или редовни парламентарни избори. Ви благодарам. Седнете ли вие на тоа столче, претседател? Сум ја кажал и мојот став и по тоа прашање, ниедна можност не е исклучена. Ви благодарам.